Во општина Пехчево започнува значаен инфраструктурен зафат со кој целосно ќе се обноват улиците Илинденска, Мирче Ацев и Даме Груев преку изградба на нова атмосферска канализација, по што ќе следува и комплетна реконструкција на сообраќајниците. Средствата се обезбедени преку Владата на Македонија во рамки на програмите за подобрување на водната инфраструктура со поддршка од Европската банка за обнова и развој. Градоначалникот на Пехчево, Александар Китански, истакна дека проектот е резултат на координирана работа меѓу локалната и централната власт. Со реализацијата на оваа инвестиција конечно решаваме долгогодишен проблем со атмосферските води. Ова не е само реконструкција на улици, туку инвестиција во побезбедна и посовремена урбана средина, изјави Китански. Во меѓувреме, во Берово беше реализирана работна посета на пречистителната станица за отпадни води во село Мачево, каде што градоначалникот Ружински, заедно со заменик министерката за животна средина, извршија увид во работата на капацитетот и технолошките процеси за третман на отпадните води. Пречистителната станица е пример како модерната инфраструктура директно придонесува за зачувување на водните ресурси и подобар живот за граѓаните. Ќе продолжиме да вложуваме во вакви проекти кои носат реални резултати, изјави Ружински.